на ДПМН, која за жал дел од вас ја објавивте без да ја чуете и другата засегната страна. Било како, денеска сакам да ви искажам моето големо чудење и незадоволство за тоа откаде толкава нервоза, без и невистини да излезат од устата на мојата колешка во Советот на општина Прилеп. Што ја натера и кој беше мотивот вака жолчно и нервозно да се обидува да ме напаѓа и да искажува груби невистини и небулози. Налагодавачот и тој што го пишува в текстот требало малку повеќе да се потрудат да научат вистината. Но во таа ситуација, кога немале никакви издржани аргументи, преминале на својствениот метод на ДПМН, да се искажуваат лаги, клевети и невистини кои кон поединци со цел да го одлечат вниманието на граѓаните од актуелниот проблем со водоснабдувањето. Прво, сакам да се заблагодарам за тоа што повторно го искажа ставот на ДПМН дека не сакаат ниту да размислуваат за нашата иницијатива за намалување на цената на водата кон граѓаните, не водејќи грижа за нивната се потешка финансиска состојба. Воедно се израдував дека конечно некој советник на ДПМН, со чест на ретки случаи, слушнавме збор барем на еден од медиумите, бидејќи на седниците ги немаме чуено се до сега. Второ, во набројувањето на моите ангажмани во Прилеп од аспект на вода и водоснабдување, во значајните органи на управување со таквите предпријатија, го потврди мојот легитимитет да дискутирам и предлагам мерки за доброто на граѓаните. Патем се гордеам со успехот кој го постигнавме заедно со раководните структури на тие институции во ангажманите на локално и на државно ниво. Трето, јас никогаш не сум бил вработен, а ниту пак директор на јавното предпријатие за стопанисување со депонијата. Од една единствена причина што тоа предпријатие ниту се регистрира, ниту почна да работи. ДПМН беше причината за тоа и писателот на тој текст што го читаше колешката требаше да ја каже целата вистина. Голема лага, а уште поголема навреда е тоа што искаже дека сум земал пари како единствен вработен, па уште ме повика да ги вратам истите. Почитувана колешка од Советот. Премногу сериозно обвинување, клевета и навреда. Би преминал преку тоа, имајќи разбирање за вашето скромно политичко искуство, доколку во рок од еден ден јавно ми се извините и ги повлечите искажаните зборови. Ако тоа не го направите, за жал ќе треба тоа да го направите на суд. Страшно е што ова што го изнесувавте вие почитувана колешке, доаѓа од устата сега и на председателот на Советот на општина Прилеп. Како мислите понатаму заеднички да работиме за интерес на граѓаните? Го чекам вашето јавно извинување пред овие исти медиуми. А за тоа колку сме координирани во партијата ќе видите сетите многу брзо. Имено уште оваа сабота на 19.11.2011 година ги повикуваме сите граѓани на општина Прилеп да излезат масовно и да се потпишат на петиција за намалување на цената на водата во Прилеп, организирана од наша страна, а во интерес на прилепчани. Ви благодарам за вниманието.